Да замислиме едно прилично абсурдно, но многу реално сценарио. Да речеме дека зборуваме за еден врвен, скапоплатен консултант. И тој консултант е ангажиран за да го спаси животот и кариерата на еден многу важен клиент. Интересен концепт. Да. И тој седнува, прави детална анализа и му го дава совршениот план на клиентот. Како да се храни, колку да спие, како да постави граници кон луѓето што го искористуваат, како да си ги среди финансиите, се е совршено нацртано. Така? Но тој клиент целосно го игнорира. Јаде брза храна, останува буден до 4 на утро гледајќи во екран и дозволува секој да го гази на работното место. И сега, она што е најстрашно во целата ова приказна, тој клиент сме всушност самите ние. Апсолутно. Тоа е таа сурова реалност. Значи, денес во оваа наша длабинска анализа истражуваме еден неверојатен парадокс. Зошто човечкото суштество е толку лошо во грижата за себе, а толку брилијантно кога треба да им даде совет на другите? Изворите кои денес ги разглобуваме се базирани на белешки околу концептите за животни правила и лична одговорност, извлечени од материјалите на Џордан Питерсон. Да. И сакам веднаш да ја поставам мисијата на ова наше истражување на материјалите. Значи, нема да лебдиме во некоја абстрактна, недопирлива философија. Нашата цел е да го сватиме механизмот за овие парадокси и да извлечеме сурови, применливи алатки за реалниот живот и бизнисот. Па, мислам дека таа суровост е клучна овде. Она што навистина избива на површина од овие материјали не е некаква, како да кажам, охрабрувачка порака за добро утро. Значи нема позитивна психологија. Нема ефтина мотивација, воопшто, затоа што мотивацијата е само емоција, а емоциите се реално неверојатно нестабилни. Човек може да биде мотивиран откако ќе испие 2 кафења или откако ќе изгледа инспиративно видео на интернет. Точно. Но таа мотивација едноставно испарува штом ќе се соочи со првиот сериозен проблем. Она зашто всушност зборуваат овие концепти е воспоставување на немилосрдна, цврста дисциплина. Станува збор за свесен премин од состојба на хаос кон состојба на ред. Затоа што хаосот природно се акумулира, доколку човекот е пасивен. Ова значи преземање на апсолутна контрола над сопственото постоење преку конкретни, понекогаш и многу болни чекори. Токму тој премин од хаос кон ред ми е најинтересен. Ајде да го разглобиме малку тој парадокс со консултантот што го спомнав на почетокот. Зошто е тоа така? Зошто на еден пријател можеме да му нацртаме совршена животна стратегија, а самите ние се саботираме секој божи ден? Затоа што, види вака, овде воопшто не се работи за себичност, како што многумина мислат. Да, читајќи ги белешките околу концептот да се грижиме за себе како за некој што ни е важен, јас си помислив, зарем не е природно човекот да биде себичен и да се става себе си на прво место? Излегува дека подсвесно правиме сосема спротивно. Тоа е еден длабоко вкоренен проблем со вреднувањето на собствената личност. Тоа е многу тежок психолошки феномен. Значи, човекот е единственото суштество кое е целосно свесно за собствените маани, гревови, слабости и тајни. Точно. Ги знаеме сите наши темни страни. Баш така. И поради таа свест, луѓето подсвесно развиваат чувство дека можеби и не заслужуваат вистинска грижа. Многу е лесно да се идеализира пријател или клиент и да се сака најдоброто за него, бидејќи ние не ги гледаме нивните внатрешни демони на начинот на кој ги гледаме собствените. Ова е длабоко. Да. И затоа изворите инсистираат дека човекот мора вештачки, преку чиста дисциплина, да се дистанцира од себе си, да се третира како објективен ентитет за кој има морална обврска да се грижи. Тоа значи поставување цврсти граници. Значи кога ќе кажеме не на нешто? Да се научи да се каже не на барања кои го исцрпуваат времето и енергијата, не е акт на ароганција, тоа е основен предуслов за да се задржи фокусот на собствениот прогрес. Добро, но ако зборуваме за тој прогрес, веднаш наидуваме на една многу модерна стапица. Денес прогресот постојано се мери преку социјалните мрежи, преку успесите на колегите, преку луѓе кои се 10 чекори понапред. Апсолутно. Тоа е константен притисок.
И сега, белешките нудат еден концепт кој вели: споредувај се само со тоа што си бил ти вчера. И искрено, ова понекогаш ми звучи како утешна награда. Како мислиш утешна награда? Како да си вилиме во рете што не сум успешен како тој милионер таму, барем денес сум малку подобар од вчера. Зарем тоа не го убива оној вистински агресивен, амбициозен нагон што му е потребен на човекот за да успее? Тоа е одлично прашање, но проблемот со споредувањето со другите не е во тоа што ја убива амбицијата, туку што генерира парализирашка фрустрација. Зошто? Затоа што кога човек се споредува со некој друг, тој споредува само една единствена димензија од нивниот живот. Например, го гледа само нивниот финансиски статус или нивната физичка форма, додека истовремено ги игнорира сите други скриени хаоси што тој човек можеби ги има зад затворени врати. Да, ја гледаме само сликата на Инстаграм, не ја гледаме реалноста. Точно. Механизмот зад идејата за подобрување од само 1% дневно не е некаква утеха, тука е сурова математичка и психолошка предност. Нашиот допамински систем, значи системот за награда во мозокот, е дизајниран да реагира на прогрес, а не на апсолутен статус. Значи, буквално ја хакираме собствената биологија. Буквално. Ако целта е нереално далечна, мозокот воопшто не лачи допамин бидејќи не гледа остварлива патека, што нормално води до откажување. Но ако целта е само да се биде минимално подобар од вчера, да речеме да се прочита 10 страници, да се направи еден продажен повик повеќе. Да се среди еден мал дел од денот. Да. Тогаш мозокот добива допаминска инјекција, која ја поттикнува следната акција. Тоа е микрочекор кој гради сложен каматен раст на долг рок. Значи, ја репрограмираме собствената биологија преку мали, остварливи цели. Ова директно ме носи до еден од најфасцинантните делови во материјалите. Како биологијата и физиологијата диктираат како се чувствуваме и како светот не третира. Правилото за држење на телото. Да, се зборува за држењето на телото, концептот за исправен грб и повлечени раменици. Кога првпат го прочитав ова, да ти кажам искрено, ми звучеше како совет од строг учител во основно училиште. Оној момент на исправи се дока седиш. Да, звучи многу банално на прво читање. Но тука има една цела длабока невролошка приказна, нели? Не само прашање на естетика или бондон. Апсолутно не е само естетика. Она што е фасцинантно овде е дека овој внатрешен конструкт на самопочит е длабоко физиолошки. Значи, нервниот систем континуирано ја следи позицијата на телото за да процени каков е статусот на индивидуата во околината. И ако човекот е подгрбавен, со наведната глава, физички заземајќи помалку простор, мозокот тоа го толкува како сигнал за пораз или инфериорност. Тоа буквално го намалува лачењето на серотонин, што го прави човекот поемотивен, поранлив на стрес и помалку способен за носење одлуки. Значи, самото тело му кажува на мозокот дека сме во опасност или дека сме поразени? Токму така. Од друга страна, кога телото се исправа и градите се отвораат, се активира сосема поинаква хемиска реакција. Мозокот добива сигнал дека индивидуата е подготвена за конфронтација и за земање простор. Ова го зголемува серотонинот и значително ја намалува анксиозноста. Чекај малку. Значи, ако земеме ситуација, например, човек утре има тежок состанок со инвеститори или треба да преговара за плата, самата физичка промена на телото пред да влезе во просторијата може да го промени исходот? Да. Зарем тоа не е премногу поедноставено? Мислам, не може само држењето на телото да компензира за недостаток на знаење или лош бизнис план. Секако дека не компензира за некомпетентност. Знаењето е секогаш основата. Но размислете како луѓето инстинктивно реагираат едни на други. Во деловниот свет, луѓето бараат лидери. Бараат некој кој изгледа способен да понесе одговорност. Да, бараме сигурност во другите. Кога човек влегува во просторијата исправен, со јасен контакт со очите, тој не го менува само сопствениот нервен систем. Тој ги менува и нервните системи на присутните. Ова е одлично, ги менува и другите. Да. Тие подсвесно го перцепираат како авторитет и се поподготвени да ги слушаат неговите идеи. Тој е сигнал за компетентност.
Тоа значи, јас сум подготвен да ја преземам тежината на овој проблем. Ако физички изгледате како некој што сака да избега од просторијата, никој нема да ви довери сериозен проект или капитал. Значи, тоа е таа алхемија помеѓу телото и умот. Го менуваш ставот на телото за да го промениш ставот на умот. И штом еднаш ќе се среди тој личен внатрешен хаос, изворите не насочуваат кон непосредната физичка околина. И тука доаѓаме до оној познат, скоро култен концепт средувањето на сопствената соба пред да се критикува светот. Правилото 6. Да, и искрено неверојатно е колку е лесно човек да седи пред екран со часови, да пишува долги статуси критикувајќи ја економијата, образовниот систем, глобалната политика, додека во исто време на бирото има неплатени сметки и харти од пред 3 месеци, а во мијалникот има планина од садови. Аха, да, тоа е класика. Зошто сме толку обседнати со макропроблемите, додека микропроблемите буквално не уништуваат секој ден? Па затоа што критикувањето на макро ниво е неверојатно ефтино. Не чини апсолутно ништо. Да, лесно е на зборови. Да се критикува капитализмот или владата не бара никаква лична жртва, никаква дисциплина. И што е најважно, не носи никаков ризик од личен неуспех. Тоа е форма на ефтино морално сигнализирање. Човекот се чувствува праведно и супериорно, без да мрдне со малиот прст. Тоа е самохранење на собственото его. Точно. Од друга страна, да се среди собствената соба, да се организираат финансиите, да се исплатат долговите, да се поправи некој нарушен однос во семејството, тоа е болно. Тоа бара директно соочување со собствената некомпетентност и мрзливост. Изворите јасно укажуваат дека не можеме да зборуваме за ментална или општествена стабилност ако живееме во физички или финансиски хаос во собствениот дом. Тие две работи се огледало една на друга. Критиката кон светот често не е вистински обид да се поправи општеството, туку очајнички обид да се маскира собствениот хаос. Ама чекај, морам да контрирам овде малку. Да бидеме реални. Средувањето на бирото или чистењето на собата нема да го спаси бизнисот пред банкрот, нели? Така. Нема да реши лоша диагноза од доктор и нема да поправи токсичен брак. Каде е границата помеѓу тоа да се воведе микроред и тоа едноставно да представува само уште една форма на бегство? Например, наместо да се соочам со тешките животни проблеми, јас обсесивно си ги редам книгите по боја. Зарем тоа не е илузија на контрола? Па, ако застане само на книгите, тогаш да, тоа е дефинитивно обсесивно бегство. Но ако го поврземе ова со пошироката слика, концептот не тврди дека чистата соба ги решава сите проблеми. Концептот вели дека тоа е првиот неопходен тренинг полигон за човековата психа. Аха, значи како загревање? Точно. И тука доаѓаме до фундаменталната разлика помеѓу краткорочното задоволство и долгорочната смисла. Кога сме под стрес од големи животни проблеми, природниот инстинкт е да се бара брзо, краткорочно олеснување, да се изгледа серија, да се купи нешто непотребно, да се избега од реалноста. Да, бегаме во дистракции. Тоа е импулсивно дејствување кое остава уште поголема празнина потоа. Но решавањето на малите работи во локалната околина го учи мозокот на сосема спротивното. Го учи дека трудот денес носи резултат утре. Преземањето одговорност за најмалите нешта создава психолошка мускулатура. Психолошка мускулатура, ова е одвичен термин. Да. И кога човекот ќе ја развие таа мускулатура преку одложување на моментното задоволство, тогаш може да се зафати со градење нешто трајно, стабилен бизнис, длабоки вештини, здраво семејство. Таа преземена одговорност е единственото нешто што генерира доволно силна смисла за да го задржи човекот стабилен кога ќе удрат вистинските големи животни бури кои претходно ги спомнавте. Разбирам. Значи, градиме психолошка мускулатура во локалната средина, за да можеме да издржиме потешки товари подоцна. Еве каде станува навистина интересно. Штом ја имаме таа основа, анализите не водат кон можеби најкритичниот аспект за секој што сака да изгради кариера или бизнис. Како тој поединец комуницира со остатокот од светот. Има еден концепт овде за прецизноста во говорот, кој е апсолутно брилијантен. Според материјалите, нејасниот говор создава нејасни проблеми. Апсолутно. Еве еден многу секојдневен пример од белешките.
Некој ќе каже, не ми оди на работа. Или животот ми е хаос. Ова е толку широко и абстрактно, што е буквално невозможно да се реши. Тоа исто како да отидеш кај механичар и да му кажеш колата испушка чудни звуци кога ја возам понекогаш. Како вас се преведува во деловниот свет? Се преведува во еден константен парализирачки страв. Причината зошто луѓето избираат да бидат непрецизни не е затоа што немаат богат речник. Непрецизноста е удобна затоа што не бара акција. Аха, не те тера да направиш нешто. Токму така. Ако кажам не ми оди бизнисот, јас сум само жртва на околностите, на економијата на судбината. Проблемот отстанува во сенка и изгледа како огромно, непобедливо чудовиште. Но, ако се присилиме на хируршка прецизност и кажеме продажбата падна за 20% овој квартал, затоа што нашиот маркетинг тим ја таргетира погрешната демографија преку социјалните мрежи. Тоа е веќе многу конкретно. Тоа веќе не е чудовиште во сенка. Тоа е многу специфичен проблем кој стои на маса. И тоа бара отпуштање некого, менување стратегија или инвестирање пари. Прецизноста го принудува човекот да преземе одговорност и да се соучи со болната вистина. А реално, луѓето предпочитаат магловит хаос, отколку јасна, болна обврска. Ова е неверојатно. Тоа значи дека штом ќе го дефинираш проблемот, ти буквално ја губиш привилегијата да бидеш жртва. Мора да го решиш. Токму така. И ова совршено се поклопува со концептот за вистината. Материјалите се многу, да речем, ригидни околу ова. Кажување на вистината или барем избегнување на лагите. Ние често мислиме на лагите како на некакви големи филмски измами, но изворите укажуваат и на оние секојдневни, ситни лаги кон себе си и кон клиентите. Например, ветување рокови кои знаеме дека не можеме да ги исполниме, само за да го избегнеме конфликтот во дадениот момент. Да, токму тие ситни тактички лажи се најразорни, затоа што тие се акумулираат. Секоја лага, колку и да е мала, ја менува структурата на реалноста околу поединецот. Во бизнисот, луѓето често мислат дека перфекцијата е таа што ја продава услугата, но всушност вистината гради доверба, а довербата е крајната валута. Има логика. Да замислиме една ситуација. Компанија прави сериозна грешка во испораката кон клучен клиент. Првиот инстинкт е да се излаже, да се обвини добавувачот, системот, софтварот. Но ако менеджерот се јави и прецизно, радикално искрено каже ние сгрешивме во процената на времето, ова е наша вина, еве како веднаш ќе го компензираме тоа. Клиентот сигурно ќе биде лут на почетокот. Да, клиентот можеби ќе биде фрустриран во моментот, но долгорочно довербата кон таа компанија вртоглаво расте. Клиентот знае дека дури и кога работите одат лошо, од другата страна има партнер кој не ја извртува реалноста. Вистината е единствениот темел на кој може да се изгради нешто што нема да се сруши при првиот притисок. И во тој контекст на искрена комуникација, изворите нагласуваат уште една клучна вештина која денес како да е целосно изумрена. Внимателното слушање. Правило 9. Да, во белешките се сугерира дека во преговарањето и комуникацијата, слушањето не е пасивна активност, туку активна стратешка алатка. Но зошто ни е толку тешко да слушаме? Најчесто, додека другиот зборува, ние во главата веќе го подготвуваме нашиот брилијантен одговор за да докажеме колку сме паметни. Да, сите сме виновни за тоа. Тешко ни е затоа што вистинското слушање бара огромна скромност. Бара човек свесно да го суспендира собственото его и да тргне од една многу тешка предпоставка. А таа предпоставка е овој човек наспроти мене знае нешто што јас не го знам и ако внимавам, можеби ќе го научам тоа. Ова во продажбата е буквално злато. Апсолутно злато. Повеќето луѓе се обидуваат да наметнат решение пред воопшто да го разберат проблемот на клиентот. Ако навистина го слушате клиентот без да го прекинувате, без да ги проектирате вашите собствени идеи врз него, тој самиот многу детално ќе ви каже кои се неговите стравови, кои се неговите потреби и точно како треба да му го понудите вашето решение. Тоа не е манипулација. Не, тоа е само почит. Тоа е длабока почит кон реалноста на другиот човек.
И оваа наслока, кон луѓето и нашата интеракција со нив, отвори едно многу важно поле во анализата. Нашата околина и луѓето со кои избираме да го поминуваме времето. Концептите сугерираат дека ние сме просекот од луѓето околу нас, поради што е нужно да се бараат луѓе кои го посакуваат најдоброто за нас. Луѓе кои растат. Така? Но, додека ги поврзував овие точки од белешките, забележав нешто што изгледа како огромен парадокс. Еве зашто се работи. Досега цело време зборувавме за воведување ред, дисциплина, чистење на хаосот, поставување граници. Дури има и концепт за воспитување деца каде се инсистира на јасни правила, структура и нетолерирање на лошо однесување. Значи, ред и само ред. Но потоа, наеднаш, материјалите сугерираат дека не треба да ги штитиме луѓето или децата од ризик, дека треба да се охрабрува излегувањето од комфортната зона и соочувањето со опасност. Чекај малку. Ако целта на сето ова е да се изгради ред и безбедност, зошто самите би се туркале назад кон ризикот и потенцијалниот хаос? Ова покренува е многу важно прашање и веројатно е најдлабокиот увид во овие материјали, бидејќи парадоксот е само привиден. Мораме да разбереме што е всушност крајната цел. Целта не е човек да се затвори во некоја стерилна, безбедна соба каде ништо лошо не може да му се случи. Тоа не е ред, тоа е тиранија и стагнација. Да, тоа е како затвор. Токму така, редот сам по себе е мртов доколку не води кон развој, а развојот се случува исклучиво на границата помеѓу редот и хаосот. Да го земеме примерот со децата и ризикот што го спомна. Ако дете учи да вози скейтборд, тоа е објективно опасно. Може да падне и да се повреди. Долгорочно, тоа создава една кревка, некомпетентна индивидуа која ќе биде буквално уништена од првиот посериозен животен удар. Значи, ризикот е всушност неопходен катализатор за градење отпорност. Точно. Тајната лежи во тоа што дисциплината, прецизноста и редот кој ги градиме, всушност служат како цврста инфраструктура, како една безбедносна мрежа. Кога имаш јасен внатрешен ред, стабилни финанси и искрени односи со луѓето, ти имаш сигурна база. Од таа база можеш и мораш да излезеш во непознатото. Разбирам. Можеш да си дозволиш да инвестираш во нов, нетестиран бизнис проект. Можеш да преземеш разумен ризик, бидејќи знаеш дека дури и ако проектот пропадне и се соочиш со мал хаос, твојот внатрешен карактер и дисциплина ќе те задржат да не се распаднеш целосно. Ризикот е алатката за учење, а редот е штитот кој ти дозволува да го преземеш тој ризик без да загинеш. Значи, редот не е стаклено ѕвоно. Редот е лансирна рампа кон непознатото. Ова е извонредна перспектива. Да, тоа е балансот. И сега, што значи сето ова? Откако поминавме низ целата оваа тешка, сурова архитектура на дисциплината, од преземање физиолошка контрола, преку расчистување на хаосот на собственото биро, соочувањето со вистината, па се до балансирањето на границата меѓу редот и хаосот, доаѓаме до крајот на овие материјали. До последното правило. Да, концептот кој се чини дека служи како своевиден вентил за целиот овој притисок. Идејата да се најде убавина во малите, секојдневни работи. Во книгата, нели во материјалите, имаше пример да се застане и да се погали мачка на улицата, метафорично или буквално. Мислам дека ова е клучно, бидејќи ако човек константно живее само во сурова дисциплина и постојано поправање на грешките, тој реално ризикува да прегори. Апсолутно. Прегорувањето е реален ризик. Животот е трагичен по својата природа. Има болести, има загуби. Ако постојано чекаме само на оној фамозен ден, кога се ќе биде совршено и кога ќе го постигнеме тој голем успех за да бидеме среќни, ние всушност ќе го пропуштиме самиот живот. Мора да се изгради капацитет, да се направи свесна пауза во текот на денот, да се испие едно кафе во целосен мир, да се забележи нешто убаво во природата, да се цени една мала дневна победа во целиот тој виор од одговорности. Затоа и финалниот заклучок од оваа анализа мора да биде јасен и избалансиран. Како што утврдивме на самиот почеток, овие материјали не нудат магично апче за среќа. Тие нудат упатство за градење карактер. Следењето на овие концепти значи активно преземање на најтешкиот товар што постои,
одговорноста за собственото битие. Тоа значи да се гледа хаосот право во очи, да се зборува вистината, дури и кога гласот трепери, и да се гради структура чекор по чекор. Тоа бара огромна жртва, но токму таа доброволно прифатена жртва и дисциплина се оние која создаваат единствената вистинска долгорочна стабилност. Да. Стабилност која ниедна економска криза, ниту една надворешна бура не може лесно да ја урне. А способноста да се забележи убавината во малите нешта е всушност награвата за тој тежок труд. Тоа е доказот дека и покрај сите страдања, постоењето има длабока смиса. Значи, градиме цврста структура за да издржиме бури, но ги оставаме прозорците отворени за да влезе светлина. Одличен приказ на целото овој комплексен материјал. И пред да ја затвориме оваа длабинска анализа и да ги оставиме оние што не слушаат да ги процесираат овие информации, би сакал да оставам еден простор за размислување кој природно се извлекува од се што денес разглобивме. Да слушнеме. Доколку јасно видовме дека прецизноста во говорот, безкомпромисната лична одговорност и соочувањето со објективната вистина се единствениот стабилен пат кон создавање ред и развивање на силни индивидуи, што би се случило со едно цело општество доколку колективно одлучи целосно да ја отфрли вистината и прецизноста, во замена за моментална емотивна удобност и илузија на безбедност? Дали градиме генерации спремни за реалноста или кревки структури кои ќе се срушат при првиот посериозен ветар? Размислете за тоа.